Тип денес имаше чест да го посетат 8 амбасадор од Европската Унија во Македонија. Посетата ја искористија меѓу другото и да биде дел од акцијата «Македонија земја на цвеќето, земја на розите», засадувајќи рози кои ќе го красат новороденото корито на реката Отиња. Општинските власти на Штип ни покажаа добар и практичен пример што градот може да направи за доброто и здравјето на граѓаните. И затоа од мое и име на моите колеги амбасадори, искрено им се заблагодаруваме. Со оваа акција не само што ќе се разубави земјата, туку и ќе се подигне на повисоко ниво еколошката свест кај граѓаните, истакна координаторот на оваа кампања Сонја Лепиткова. Да влијаеме на подигање на еколошката свест и чистење на почвата и останатите медиуми на животната средина од создавањето на тешките метали од разни влијанија со мрежа индустрија и урбано живеење. Оваа кампања сакам да нагласам дека овде нема да застане, ќе продолжи и годините што следат во континуитет и секогаш ќе се надградува со цел да добиеме една многу по-еколошки осветлена нација. Сакам да кажам дека оно што го нарушме година дене дека што ќе бидеме бави од ратот на планета која ќе се отвори. Нашата визија што ќе ни личи на Виена, на Париж, на Лондон, на Берлин, на Москва, ќе се стварува. По завршувањето на акцијата, странските амбасадори и градоначалникот на општина Штип примариус магистр Илчо Захариев се упатија на градскиот плоштад каде учениците од основното училиште Гоце Делчев се представија со своја програма по повод денот на пролета 21 март и воено ден на екологијата. Исто така учениците ја искористија приликата своите рачно направени цветиња да ги понудат на хуманите граѓани кои купувајќи цвет донираат средства со кои подоцна ќе се уреди дворот на ово училиште.